один мой брат и игравме малце, така да ова беше само да влеземе. Сега може брат ми не е тука, дека игра дава се два сега. Може да видиме шо прави. Како што гледамо, мислам дека ќе поведе. Еве само да го решат. Да, 3-4! И еве сега дојде мојот брат. Сега ќе играме заедно. Ајде да ми ја блегуј. Ајде. Е така. Не! Ајде да видиме. Ајде да видиме сега кој ќе поведе. Не! Идеме заедно, вака спарки ќе ставиме, дечки. И можеме вака едно гоблин генг. Окей. Бам. Ајде, спарки, ајде, ајде, ајде. Бам. Ај, спарки. Ај, бам, мутава. Бам. Абе, што става стрели, бе? Готово, ја те губив. Не губим таврат. И за спарк. О, Дамјане. Давиле. Окей, okay, значи... О, спарки, бе! За джаве. Пукайте, бе! Не пукте спарки, само едно усте. Okay, и за значи... тоа видео, чао! Чекай, бе. Ова е, значи, мојот клан. Ова видео го направи за да влезете сите во овој клан. Да. Значи, сите влегувајте во овој клан. И ќе играме. Да, само да направам... Сите... Фрецо. Е така. За нуле. Значи, тоа беше тоа за ово видео. Значи, сите во овој клан. И...